Ну, вот это не меняется. Что за дано? Дано. А? Да. Там сложение? Угу. Да, все. Па нема услови куќата, нема чаре да го понаправимо, да го постегнемо, фасаду да ударимо там. И тако, живимо у њома, а треба малка помоќ, ми треба да го понаправимо куќу, да го посредимо. Купатило немамо, сиромаштија, у корито деца се бања и така. Слушнам дека сопругата не ви е со добро здравје. Па и она е болна, има тој болест, не знам како се викаше. Не е добро, сега е во болница, слушаво се тамо, па днес скрши ногу, руку и у гипсе и во болница лега. И тако да свако се балја мора да иду и доле, да го нарану, да го напоју, да го даму што го треба, па се врата одека деца, право ги едење, облачам ги, мију ги, у школу ги спраќам и тако е. Како е да се грижите само за 4 деца? Па како е? Па малка е тешко, али што да правимо? Мора да се грижимо, мора да ги чуваме тие деца, да ги изведемо на пут, да ги. Најмалото дете го зела вашата балдаза? Па моја балдаза го зема детето, пошто жена ми скрши ногу тамо, руку, у болницу лега, нема кој да га чува, и га зема она да га чува. Колко е болен? Па тоа е 3 месеца сега, до 23-ти ќе направи 4 месеца. И она се грижи за него, она га чува. И така. А другиве, поголемкиве, колку се големи? Па едно е 9 годин, 10, а другото е 9, третото е 6 годинки и четврто 3 годинки, 3,5 годинки. Бараат ли они своји потреби, храна, облека, пари? Па бараат храна, облекла, за у школу што ги треба. И тоа некако тешко оди, али снаводимо се некако све да ги исполнимо тие жел. Помагам, дам ги ја овако и не могу да работу, пензију взем, дам го на његе. И они ме чуваат колко може и ја. Друго што да ги помагам? Со здравје како? Па здравје и тако и тако, и добар и лош и како да га. А околу децата? Децата, добри се деца. Околу мене, ту они се отиде овие, деца коне мене си седете. И аз да снима, он и да с мене. И тако е. Како е животот? Животот? Како иде тешко? Абе иде тешко сега. Наше ето е сега. Да можем и да га поправимо, да биде добро. Добро е. Највише балдоза ми што ми помага, тако и за било што, она ми помага. Овие други, па и они си има во обавезе, роднина тамо, тие работе. И така. Дали вашата сопруга со таа болест што ја има, може да се грижи, може да се движи, или треба и нега и на неиза? Па може да се грижи, али не може да се грижи како 100% што е здрава. Мора да му се све помага, мора се околу њум да си. Некад му се слоша, некад скоро му се слоша и падна и повреди руку, скрши, ногу скрши. Сега е во болница, во гипс. Колку време ќе остане таму, се знае? Па не се знае ништо, доктори до кога ќе каже да лега.
dok ne počne da stanuje, da se dviži na tamnavan i tako. Pa kad bi mogala država, kako država da mi pomogne, najviše, okolo kuću to da mi go posredi, ako može neki pomoć, kupatilo da napravo tako i... I to je. Vi imate i nekoja rabota, rabotite tako? Pa rabotimo vo Skoplje, ja rabotu vo firma, privatna firma. Koga ima, koga nema i tako. I zimam nekoj dinar, ali ne stiza taj para, pet deca. Na svaku treba da se kupi obleklo, jedenje. I tako, za u školu gi treba svak dan pari. I tako. Gledam deka do vas je i vaši tatko. Kako to je? Za njega ne se grižite li ili... Pa i to je star čovjek, ne može sam, pa i za njega se grižimo. Tu i za njega treba hrana. Što jedemo mi, to jede on. Kako mi živimo, tako i on živi. Еве денеска како се снајдовте, како без сопругата? Што правевте ручек? Па ручек, још не смо правили ништа, доручек правимо на деца, пржени кришки и јајца, понекогаш ги купу по неку кобасичку, некој месо има такој фриждер, нашло се, правимо ги и така, па за ручек ќе видимо што ќе правимо, нешто мора да се прави да се јаде.